Почитувани граѓани, тука сум да укажам, алармантна е состојбата на клиниката за кардиологија. Додека Груевски и Тодоров глумат по телевизии, овде во оваа клиника за пациентите оперирани од срце нема апарати за кислород. Апарати за кислород, според информации од лекарски и медицински персонал, нема на ниту едно оделение. Има само на интензивна нега. Вработените се вознемирени бидејќи на одговорност им се пациенти за чие евентуално нарушено здравје тие ќе треба да одговараат. Не работат апаратите за ЕКГ по оделенијата каде што лежат пациентите. Нема ни колички за пренесување на оперираните пациенти и оние кои се неподвижни. Еве, погледнете на што се пренесуваат пациентите на оваа клиника. На нестабилни, искршени столчиња, лепени со фластери, кои што се инаку за друга намена, а не за пренесување на пациенти. Зошто е состојбата таква? Покажува следниот документ за побарана медицинска опрема на кардиологија. Еве го документот од кардиологија. Погледнете во овој документ што било одговорено од Министерството за финансии. Да не се преземаат активности кои создаваат нови финансиски обврски по буџетот. Сето ова ги покажува лицемерните штетни тендер политики на Груевски и Тодоров во здравството, кои го уништија здравјето на многу граѓани. Почитувани граѓани, ова безобразие на неодговорната власт на Груевски завршува на 11 декември. Еден од врвните приоритети на новата влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ќе биде здравјето и потребите на граѓаните на Република Македонија. Благодарам.